Кошаркарките на Штипска Тим Арена имаат одличен старт на новата сезона во Втората кошаркарска лига. Откако по две одиграни кола запишаа две победи, практично штипскиот тим, единствениот со две победи од два меча и со четири бодови, е на првото место на табелата. Тим Арена се врати во сениорската кошарка по неколку сезони пауза. Во рамки на првото коло славеше кај Ренија Баскет со резултат од 44-65 за висока и убедлива победа на штипскиот тим. Во второто коло Тим Арена го доби мечот со Охрид, откако натпреварот го доби со резултат од 40-46 за 6 поени разлика. Во рамки на третото коло, екипата на Тим Арена ќе биде слободна, додека пак во рамки на четвртото коло Тим Арена ќе се соочи со екипата на Гостивар. Во однос на самата табела, Тим Арена има четири бодови и е на првото место. На дело на второто место се три екипи со по три бодови, односно Гостивар, Охрид, Гевгелија. Струга пак има два бодови, односно има една победа од еден натпревар, пак Шкупје е шести со два бодови и два порази. На дното е Ринја со еден пораз од еден меч, односно екипите на Струга и Ринја Баскет имаат меч помалку.